со потврдените случаи заразени со Делта сојот на коронавирусот, од Министерството за здравство апелираат до сите граѓани кои што не се вакцинирани, дека единствен спас за да се заштитиме од овој сој на вирусот, како и од другите мутирани сојови кои што има можност да се појават во земјава, е да се вакцинираат граѓаните и да се пријават на вакциналните пунктови. Токму затоа од понеделник 12 јули започнува теренска имунизација на населението против COVID-19 во Кочанско. Според планираното во населените места и во селата во Кочанско ќе бидат поставени мобилни вакцинални пунктови со медицински екипи, каде сите заинтересирани граѓани ќе може да се имунизираат без претходно да имат закажан термин. Во моментот во Обшта болница во Кочани на располагање има вакцини на производителот Синовак и вакцината на AstraZeneca, која се аплицира на лица над 65 годишна возраст. Покрај вакцинални пунктови во населените места, планирано е да се постават и вакцинални пунктови во градот, односно во местните и урбаните заедници. Инаку сите заинтересирани граѓани кои што сакаат да се вакцинираат може без закажан термин да се јават на пунктот за вакцинација во Кочани и да ја примаат вакцината. Од наредната недела планирано е да почне и теренска имунизација на повозрастните неподвижни и изнемоштени лица кои вакцината ќе ја примаат во своите домови. А министерот Венко Филипче најави дека од понеделник исто така ќе може да се вакцинираат и деца на возраст од 12 до 16 години со вакцината на Pfizer.